Добро вечер во централните вести на Канал 5 во 18 часот. Стартуваме со насловите. Добивме датум поради договорот со Грција и услови за несработените домашни задачи. Оценките за одлуката на ЕУ поделени. Ние сме среќни и секако дополнително мотивирани. Нека ни е честито на сите. Ова се важни и тешки денови. Јас го доживеав еуфорично. Дали изградбата на бегалски кампови ќе биде цената што Македонија и Албанија ќе треба да ја платат во замена за членството во ЕУ? Можна е промена на законот за референдум, но не и на цензусот. Се чека новата државна изборна комисија. Променливото време негативно влијае на здравјето. Како да се заштитиме? Големо невреме во Грција. Улиците на Халкидики претворени во реки. Најпогоден вториот крак. И покрај приговорите од Франција, Данска и Холандија да не се даде зелено светло за пристапни преговори за Албанија и Македонија, Советот за општи прашања на ЕУ доцна синоќа постигна договор да се отвори патот за двете земји во јуни 2019-та. Но тоа не е гарантирано и ќе зависи од напредокот во реформите. Договорот со Грција и со Бугарија ни донесе датум неисполнетите реформи услов. Пред земјава стои тешка и макотрпна домашна задача која што треба да се сработи до јуни следната година. Има ли реален простор за еуфорија по добивањето условен датум за почеток на преговорите со Унијата? Денеска е јасно. Условите содржани во заклучокот на Советот на Министри не се ниту нови, ниту изненадувачки. Во документот на три страници јасно е наведено дека ваквата одлука е донесена со голема доза на предпазливост и е одговор на позитивниот прогрес во итните реформски приоритети, пржинскиот договор и договорот со Грција. Но Советот во исто време нагласува од и оваа проценка на напредокот треба да вклучи дополнителни, видливи и одржливи резултати, фокусирајќи се особено на судските реформи и проактивни истраги, обвиненија и конечни пресуди во случаите на корупција и организиран криминал, вклучително на високо ниво, реформа на разузнавачките и безбедносните служби, реформа на јавната администрација. Колку овие услови ќе бидат исполнети ја јуни 2019-та, дофатлив за Македонија ќе зависи од строгиот мониторинг на Европската комисија, која и попладнево ги повтори клучните критериуми кои ќе треба да се исполнат до април, кога ќе биде објавен извештајот на комисијата. The commission starts now the necessary preparatory work as stated in the council conclusions and will continue to support the two countries to achieve further tangible and sustained results. Напредокот на Македонија како успешна приказна во форма на промотивно видео денеска беше промовиран и на официјалниот сајт на Европскиот Совет, насловено «Фиром на патот кон пристапните преговори». За францускиот амбасадор во земјава Тимоније, чија земја беше најголемиот противник на проширувањето од луката на Европската Унија, е реален приказ на постигнатото и на она што треба да се постигне. Се работи за еден урамнотежен текст и кој што ги одразува напорите кои што беа направени од страна на оваа земја и напорите кои што останува да се направат. Тоа е еден збор да кажам напред, одете само одете напред. Ставот на Франција беше познат и познат од вчера. Вчерашните заклучоци на Советот на Министри утре и задутре треба да бидат потврдени од шефовите на држави и на влади на самитот во Брисел. Грција ја поддржува интеграцијата на земјава во ЕУ и НАТО, врз основа на договорот од Преспа. Но, сега се е во раците на земјите членки, изјави грчкиот амбасадор Дмитрис Јанакакис. Според него, договорот меѓу двете земји е историски. Излезноста, односно одговорот на референдумот, доколку оваа земја реши да ја одржи референдум, а потоа усвојувањето на уставните амандмани, кои што се предвидени со овој договор ќе овозможи Грција да ратификува пристапен протокол кон Република Северна Македонија заедно со договорот од Преспа. Ова значи дека во тој момент договорот целосно ќе влезе на сила.
Владата е задоволна од одлуката на Европската Унија и ја толкува како веќе добиен датум за почеток на преговорите во јуни следната година. Премиерот Заев вниманието пак полека го врти кон самитот на НАТО, од кој очекува чиста покана за членство. Во петок на пресконференција во седиштето на НАТО ќе биде објавено дека Македонија ќе добие покана за полноправно членство во Алијансата. Ова е очекувањето на премиерот Заев, кој за помалку од 48 часа патува во Брисел на средба со генералниот секретар на Алијансата Јенс Столтенберг. Знам дека ќе објавиме очекување на одлука од самитот на НАТО 11 и 12 за покана на Македонија за полноправно членство во НАТО. Секако тоа значи испраќање на поканата и почнување на тримесечниот. Благодарам. За разлика од влезот во НАТО кој повеќе или помалку известен, сепак многу нејасноти се појавија во јавноста за тоа што значи условениот датум за почеток на преговорите. За Заев дилеми нема, Македонија следното лето ги старта овие преговори. Тоа ќе се случи веднаш по изборите за Европскиот парламент, а во меѓувреме земјава покре потребните реформи, ќе подлежи и на вообичениот скрининг процес. Посебно ми е драго што нашите два соседи, Бугарија и Грција, водеа плодна дискусија и се избореа за посакувана одлука за Македонија, како и за Албанија, и сме среќни и благодарни за тоа. И за спикерот Џафери сеноќешната одлука во Брисел е јасна и представува дополнителен мотив да се продолжи со толку потребните реформи. Не треба да влијае фактот дека се одложува почетокот, бидејќи датумот се определува, а тоа е јуни следната година. Тоа треба да биде мотивирачки за сите нас, да ги направиме сите подготовки за во најкраток рок да ги затвориме поглавијата. Сосема е јасно дека без договорот со Грција земјава не можеше ни да се надева на позитивна вест од ЕУ и НАТО. Токму тој договор го поздрави и помошникот на генералниот секретар на НАТО за операции, за нас добро познатиот Джеймс Пердју. Би сакал јавно да им честитам на Северна Македонија и на Грција и на нивните лидери, затоа што тие се гордост во визијата и во политичката храброст која што ја покажа господинот Заев и Ципрас. А дека е се поизвестно дека Македонија ќе стане 30-та земја членка на НАТО, потврди председателот на парламентарното собрание на Алијансата Паоло Али, кој од собранието порача дека нашето членство во НАТО е од исклучителна важност за целиот регион. Се етаблирате како сериозен партнер во регионот и за НАТО и за Европската Унија. И ова се институциите кон кои што мнозинството на граѓани сака да се приклучи. Ова е едно јасно, а тоа е дека земјава влегува во еден интензивен реформски период во кој конечно директен бенефит ќе треба да имаат и граѓаните. Колку политичарите ќе бидат поефикасни и попосветени во спроведувањето на овие реформи, толку земјава побрзо ќе се движи по евроатланскиот пат. Сосема спротивни се оценките на опозицијата за одлуката на Европската Унија. Недобивањето датум веднаш за ВМРО-ДПМН е рамно на катастрофа. Не може да се отворат портите кон Европската Унија да бидете прогласени за најкорумпирана држава во Европа, држава со најмал економски раст и со судство кое поради политизираноста колабира, а полицијата масовно се злоупотребува, рече лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски на пресконференција. Тој посочи дека Македонија не доби датум за преговори, туку датум за преоценка на состојбите. Македонија со владата на Зоран Заев продолжува да биде надворот патот на Европската Унија. Македонија не доби чиста препорака веднаш, како што впрочем ветуваше Зоран Заев и владата. Туку само надеж дека може видната година, ова време, ќе се исполнат целосно критериумите за определување на датум за преговори. Македонија цела година ќе мора да тапка во место, затоа што согласно извештајот потребно е да се направи прогрес во борбата против корупцијата, суштински реформи во повеќе области и создавање на услови за независно судство. Мицкоски го повтори ставот дека договорот за името со Грција е капитулански и дека ВМРО-ДПМН нема да учествува во работата на седниците за овој договор. Капитуланскиот договор со Грција нема да им ја заврши домашната работа и да го подобри животот на граѓаните. Тој нема да ја направи помалку корумпирана владата и нашето општество, ниту да го подобри стандардот на граѓаните. Затоа е потребна работа каква не видовме во период од една година од оваа влада. Лидерот на ВМРО-ДПМН не сакаше да каже дали ќе повика на бојкот на референдумот и што смета за наводите за измени на законот за референдум. Тој рече дека се уште е рано да се одговара на овие прашања.
Мицковски ВМРО ДПМН немаат доблест да го поздрават напредокот и успехот на Македонија, одговори од СДСМ. Предходно партијата оцени дека одлуката е голем успех за Македонија после децениски порази. Нека ни е честито на сите. Европската унија одлучи. Македонија започнува преговори за полноправно членство во 2019 година. Ова е голем успех за Македонија, постигнат со силна желба за подобра сегашност и иднина на сите наши граѓани. Се обврзуваме, почитувани граѓани, да ја завршиме домашната задача за комплетирање на реформите во судството, во администрацијата, во безбедносните служби, да се почувствуваат ефектите од борбата против криминалот и корупцијата. Пред нас ја имаме надофат конечната цел – градење на модерна, европска и демократска држава, полноправна членка на ЕУ и НАТО. Одлуката на Советот на Европската Унија силно одекна во македонската јавност. Реакциите слични на партиските се движат од екстремно позитивни и еуфорични, па се до разочарувања и оценки дека станува збор за дебакл. Еуфорија и песимизам владеа кај популацијата по условниот датум за преговори за членството на Македонија во Европската Унија. Најмногу коментари има на социјалните мрежи, од позитивни до негативни. Одиме напред, добивме корпа, уште еден пораст на патлеџен дипломатијата, продолжуваат преседаните за Македонија. Нека се приберат сите доми, нека се фатат за работа, да видиме што значи вистинска борба против корупција, се дел од пишувањето на мрежите. Граѓаните што ги прашавме на терен, сите не беа запознаени со одлуката на Европската Унија, но имаат поделени ставови. Моментално не ме интересира политика, да ти кажам право. А сметате ли дека Македонија треба влезе во Европската Унија? Не. Зошто? Затоа што поише штета ќе има од влегувањето, отколку што ќе има корист. Гледаме по соседните држави наши што влегува. Станаа старечки домови државите. Младите избегаа на запад. Да, позитивно, супер, во секој случај. Многу добро е тоа што добиве датум. За дел од граѓаните Македонија ќе успее да ги исполни четирите услови на реформи до јуни 2019 година. Во јавната администрација, разузнавачките служби, судските и борбата против корупцијата. Сака може да го исполне, ал не потреба Европа тоа да ви го кажува. Тоа треба самите ние да си го направиме. Ќе ги исполни, да. Тоа е само до нас колку има волја да се реши тоа, мислам дека може да се реши. Ќе ги исполни условите и ќе не се деси еден блак хаос на почеток, знам, тоа сигурно. Видовме пример со Бугарија и со која сите, нели, кука од дојде Европа, стандардот порасна, платите остана исти. Меѓу главните теми во грчките медиуми е вчерашната одлука на ЕУ за Македонија и Албанија. Пишуваат да за ПАЕР, ама кочница за Франција. Според медиумите, грчкиот министер за надворешни работи бил еден од најгласните подржувачи. Македонија и Албанија да добијат датум за почеток на пристапни преговори со Унијата. Експертите пак уверуваат дека добиеното е максимумот што можеше да се извлече во овој момент и е заслуга пред се на договорот со Грција. Андреа Стојковски од Институтот Евротинг предупредува дека задачите треба сериозно да се земат предвид. Стојковски, добивме условен датум за преговори, делот политичките елити и јавноста го доживеа еуфорично, дел разочарувачки, каде е средината? Јас го доживеав еуфорично и за мене оно што е важно е дека добивме датум за преговори. До сега никогаш не сме се наоѓале во оваа фаза. Секогаш сме биле некаде чекор поназад или два чекори поназад во запирање, сме запирале на препораката или пак на потребата Советот да одлучува. Секогаш одлуката била Советот ќе се наврати нова прашање во наследната седница или наследниот зборот. Меѓутоа оно што е добро е дека во држава според комисијата постои обштествена свест, мајнцет кој што ги поддржува, го поддржува реформскиот процес, делот со одговорноста за корупција, високи случаи, високи политичари и одговорност нивна за корупција, владење на право се токму она што граѓаните го бара на последните избори и во текот на оваа измината година, тоа очекувам дека поддршката ќе продолжи понатаму кога станува збор за овој реформски процес. И не е тоа нешто што е надвор. Значи ние немаме екстра домашна задача која што треба да ја завршиме, туку треба да се грижиме во текот на оваа година да си ги завршиме работите кои што ни беа запишани во извештајот од април оваа година.
Еврокомесарот Хан вчера соопшти дека од денеска Македонија почнува скрининг период. Можеме ли пластично да објасниме што значи скрининг? Во минатото скринингот траеше во просек една година. Меѓутоа за граѓаните да разберат, тоа е длабинска анализа на севкупното законодавство на држава, на функционирањето на институциите и на способноста, на кадарноста на нашата држава и на институциите да ги преземат обврските и да ги исполнат обврските кои што произлегуваат од членството. Тоа ќе ја постави сликата за тоа колку ќе бидат тешки или каде ќе бидат најтешки преговорите. Не станува збор за преседан. Ваква условеност на преговорите веќе се случуваше, например, во случајот на Хрватска. И реков, испораката на генералот Готовина предпоставуваше почеток на преговори или отворање формално на преговорите. И оттаму ова не е ништо ново за комисијата. Важниот момент е дека преговорите се отворени, ова е веќе одлука за отворање на преговори и дека од овој момент па до формалниот почеток на преговорите ни следува сериозна подготовка и длабинска анализа на состојбите во државата. Можеме ли да очекуваме Франција, Холандија и Данска и понатаму да бидат пречка, односно како што велат сега деновиве да станат новата Грција? Добро, можеме да очекуваме и други, нема да бидат само Франција, Холандија и Данска, сега веќе преговарачките позиции на Унијата ќе ги градат сите држави членки, 28 во моментов, односно 27 од скоро. Така што овие држави членки ќе треба да ги истакнуваат своите очекувања или своите видувања за делот заедничките политики. Македонија, ако сака да биде делот од Унијата, тоа ќе треба да се прилагоди да прави компромиси со сите овие држави. Интеграцијата и во ЕУ и во НАТО станува можна само со целосна реализација на договорот со Грција. Клучно на тој пат ќе биде одржувањето на референдумот, што според најавите ќе се одржи кон крајот на септември. Но предуслов е да се формира и новата изборна комисија. Од понеделник ќе почнат преговорите за референдумската процедура меѓу власта и опозицијата во Собранието. Велат извори за Канал 5 во Законодавниот дом. Те ги водат парламентарни групи кои го чекаат сигналот од партиските групи на ВМРО, ДПМН и СДСМ, формирани за усогласување на ставовите околу изборниот законник, бидејќи не исклучуваат ова прашање првично да биде отворено на тие средби. Извори во Собраниското мнозинство не веруваат дека има измени во законот за референдум во делот на цензусот, односно негово намалување, бидејќи со тоа би се испратила порака дека власта не им верува на граѓаните. Се повикуваат на анкетите според кои речи се над 70% од анкетираните се изјаснуваат за членство на Македонија во евроатланските структури. Дека за измени во делот на цензусот власта не размислува барем за сега, денеска потврди и Министерката за правда Рената Тренеска-Дескоска. Кога би се правиле измени, тие би биле чисто технички. Например, во текстот на законот за референдум стои дека стои повикување на законот за избирачки список, кој што во моментов не постои, тој е заменет со изборен законник. Референдумското прашање ќе го дефинира собранието, така што зависно кога би се одредил датумот за референдумот, сметете дека од распишување на референдум до гласање може да поминат најмногу 90 дена, најмалку 60, така што тие се законските рокови. Опозицијскиот лидер во Самовистина Христијан Мицковски вчера потврди дека ВМРО ДПМН нема да учествува на собраниската седница на која повторно ќе се гласа договорот со Грција, но конкретно не одговори околу референдумот. Доколку тој референдум биде ваков како што збориме, односно се исполни цензусот од 50% плюс 1 излезеност од списокот на избирачи кои што се запишани во избирачкиот список, и доколку тој е позитивен, и доколку сето тоа се одвива во демократски амбиент, тогаш ВМРО да помене, нормално ќе биде соодветен на своите политики кои што ги имаше во минатото и кои што беа дел од неговата изборна програма. Значи? Се разбира, ако ги исполнат овие услови, дека ние тоа ќе го признаеме. Во меѓувреме, власт и опозицијата преговараат за суставот на Државната изборна комисија, која треба да го спроведе референдумското изјаснување за промена на името. Српскиот председател Александар Вучич денес изјави дека Србија го поддржува секој договор меѓу Скопје и Атина. Што се тиче договора Скопје и Атине,
Svaku vrstu razgovora, dogovora, rešavanja mirnim putem Srbija podržava. Ali ja moram da poštujem i stavove predsednika Ivanova i premijera Zajeva. Mi se ne mešamo ni u čije unutrašnje odnose, ali da li želimo da se stvari rešavaju mirom i da se probleme rešavaju, da, i uvek ćemo to. Освен проширувањето, главна тема на самитот на лидерите на ЕУ, кој почнува утре во Брисел, ќе бидат и мигрантите. Ова е тема и на попладневната сесија на РосРОД семинарот во Собранието, која ја следи Јован Јорговски, кој што го имам и во живо во овие вести. Јован, се погласни се идеите во случај на нов бегалски бранд да се изградат кампови во Албанија и Македонија. Кажи ми, каков е одговорот на властите во двете земји? Да, Борче, како што кажа и ти, пред нешто повеќе од половина час тука во Законодавниот дом заврши третата сесија од семинарот РосРОД, посветен на миграцијската криза и бегалците. Меѓу еден од првите кои што зеде збор на сесијата беше министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, кој кажа дека земјава заради својата географска местоположба се нашла во центарот на миграцијската, на бегалската криза и токму заради тоа била една од најпогодените. Сепак, како што кажа Спасовски, по затворањето на западно-балканската рута, најголемиот проблем со кој што се соочува земјава е криумчарењето на мигранти низ незината територија од страна на криминални групи. Спасовски на сесијата ја повтори пораката од владата дека Македонија, освен како дека Македонија ќе помогне во транзитот на бегалците низ својата територија, но освен изградбата на двата транзитни центри кои што веќе постојат на нашата територија, не се планира изградба на ништо друго поконкретно. Предлагам да ја погледнеме неговата изјава. Дека Република Македонија е подготвена и ќе партиципира во справувањето со мигрантската криза и во натамошниот период преку вакви координирани активности. Меѓутоа е јасно да го изразам ставот на Македонија, дека Македонија има два транзитни центри кои што се за краток престој на мигранти и немаме никакви услови за отворање на нови кампови на мигранти кои што би биле на територијата на Република Македонија. Тоа е став кој што е општо познат, меѓутоа сакам и денеска да го потврдам. Да учествуваме во справувањето со овие последици, да помагаме во мигрантски текови, ако случајно дојдеме до нови мигрантски бранови. Инако, мигрантите и мигрантската криза изминатите неколку дена се главна тема на разговор и во земите членки на Европската Унија, но и во земите од соседството. Па така, во пресред на утрешниот состанок на врвот на Европската Унија, австрискиот канцелар Себастијан Курц, но и председател на Европскиот парламент Антонио Тајани со предлог за изградба на бегалски кампови на северот од Африка, но и во неколку балкански земји. Токму на таа тема денеска во интервју за весникот Билд, албанскиот премиер Еди Рама истакна дека неговата земја нема да прифати, дека тој нема да прифати изградба на бегалски кампови на албанска територија, дури ни по цена за членство во Европската Унија. Деталите за тоа предлагам да ги погледнеме од прилогот кој што го подготвивме. По Македонија и Албанија ги отфрла предлозите за бегалски кампови на нејзина територија. Албанскиот премиер Еди Рама во интервју за весникот Билд дециден. Нема бегалски кампови на албанска територија, дури ни во замена за членство во Европската Унија. Никогаш нема да прифатиме вакви ЕУ бегалски кампови. Нема да изградиме вакви бегалски кампови, ако тоа значи очајните луѓе да се истоварат некаде, како отровен отпад кој никој не го сака. Бегалската криза мора да се решава независно од актуелниот момент на нашите обиди за приклучување. Предлогот за бегалски кампови на Балканот и во Северна Африка потекнуа од австрискиот канцелар Курц и председателот на Европскиот парламент Антонио Тајани. Мораме ефикасно да ги штитиме надворешните граници и мораме да инвестираме повеќе во Африка за да ги сузбиеме причините кои доведуваат до појава на бегалци. Освен тоа, потребни ни се центри за баратели на азил надвор од ЕУ, при што може да има два вакви евентуални прифатни бегалски центри на Балканот. Мигрантите и мигрантската криза се очекува да биде главна тема на состанокот на врвот на Европската Унија, кој треба да започне утре во Брисел. Темата се актуализира откако се почести с информациите за можен нов бегалски бран, како и секојдневните информации за криумчарење на мигранти, токму по Балканската рута која поминува и низ Македонија.
Инако само да напоменам дека додека траеше и додека се уште трае семинарот Рос Род, пред законодавниот дом има протести од страна на група на граѓани кои што протестираат против договорот за името со Република Грција. Протестите веќе се при крај, но сепак се уште има некои говорници кои што ги искажуваат јавно своите ставови. Само да дополнам исто така дека и пред неколку дена во Брисел се одржа и мини самит на лидерите на Европската унија со цел изнаоѓање на решение на мигрантската криза. Самитот беше бойкотиран од страна на земите членки на Вишеградската група поради противењето на повиците од западните партнери на Европската унија да го споделат товарот и да прифатат квота на мигранти. Тоа би биле сите детали. Борче? Јован, ти благодарам за информациите. Продолжуваме со вестите. Законот што треба да овозможи реформи во медиумската сфера остана заглавен во собранието. Министерот Роберт Поповски денеска ја повика опозицијата да ја прекине блокадата. Законот е закочен во Собраницката комисија за транспорт и тамо опозицијата ВМРО ДПМН со бесконечни дебати околу амандмани кои што се често би доста нелогични или задираат во основните слободи и права, на пример вие да побарате тајност при изборот на кандидатите, самото говори дека не сакате реална состојба и вистински професионалци, него веројатно некаков пазар. Самата таа атмосфера остава впечаток дека опозицијата сака да ја задржи оваа статус кво состојба и во Македонската радиотелевизија и во Агенцијата за аудиовизуелни услуги. Апелација ја преиначи казната за дедото на малата Тамара од Велес. Наместо условна, доби една година ефективна затворска казна за недозволено поседување оружје. А наскоро ќе му се суди и за пукањето кон поранешниот министер за здравство. Апелација ја преиначи пресудата на кривичен, дедото на малата Тамара од Велес Лјупчо Стојановски, осуден на една година затвор. Одлуката доаѓа по жалбата на основното јавно обвинителство, откако дедото на малата Тамара ја призна вината и доби самоусловна казна затвор за поседување нелегално оружје. Адвокатката на Стојановски, Павлина Зефиќ, најави дека ќе се обжалува донесената пресуда. Денеска примивме пресудата, а накратко разгледавме и видовме дека апелација на став, дека условната осуда нема да вроди со плод, односно дека не представува доволен обштествен прекор за ваков вид на кривично дело, секако дека не сме задоволни од ефективната казна затвор која што му е дадена, ќе ги искористиме сите правни лекови кои што не стојат на располагање. Завршните зборови за второто кривично дело кое му се става на товар на Стојановски, обид за убиство, се закажани за 11 јули. Стојановски на 1 јуни минатата година пукаше во тогашниот министер за здравство Никола Тодоров како освета за смртта на неговата внука. За среќа, екс-министерот помина без повреди. Возачите на камиони, како и македонските државјани во Германија, може конечно да здивнат. По долги преговори меѓу Министерството за внатрешни работи и Германското министерство за сообраќај, постигнат е договор за меѓусебно признавање на возачките дозволи од сите категории. Македонските возачки дозволи наскоро ќе важат и во Германија. Од владата вела дека ќе им бидат признаени на полнолетни лица со важечка возачка дозвола, издадена од надлежните органи во Македонија и во Германија, и кои имаат законски престој на македонска територија, најмалку 180 дена во една календарска година, или на територијата на Германија, најмалку 185 дена во годината. Особена важност за сите граѓани на Македонија кои живеат или престојуваат во Сојузна Република Германија е тоа што со стапување во важност на оваа декларација нема да има потреба на повеќе да полага теоретски и практичен тест, нема да има потреба да посетуваат преглед за вид. Во моментов македонските иселеници во Германија може да управуваат со моторно возило само првите 6 месеци, а потоа мора да извадат нова германска возачка дозвола, што ги чини околу 2000 евра. Тие пред повеќе од една година покренаа и онлайн петиција да се забрза постапката за признавање на возачките во Германија. Се собраа над 40.000 потписи. Бенефит од ваквиот договор ќе имаат не само иселениците, кои според проценките ги има во бројка од околу 100.000 граѓани, туку и професионалните возачи. Тие мораа да варат меѓународна
возачка дозвола. Декларацијата е поздравија и од Макам Транс. Од Сдруженијето на превозници за Канал 5 вилат дека ова ја отвора можноста и другите држави од Европската Унија да пристапат кон признавање на нашите возачки. Неголема добивка, според нив, е отворење на можноста да се запише кодот 95, што значи дека професионалните возачи поминале обука за професионална компетентност. Инаку возачките дозволи издадени во Македонија досега се признати во 7 земји, и тоа Шпанија, Италија, Србија, Албанија, Црна Гора, Босна и Херцеговина и Австрија. Променливото време и драстичниот пат на температурите им создаваат големи здравствени проблеми на луѓето. Како да го заштитите вашето здравје, од сторијата на Мирјана Мирчевска Јовановиќ? Главоболка, нагон за повраќање, вртоглавица, поспаност, промена во расположението, најчесто нервозно. Ова е напишано во медицинските белешки кај докторите во итната помош. Промената на времето влијае врз здравјето. Метеоропатијата станува состојба кај секој човек и здрав и кај оние со хронични заболувања. Да бидат во простории кои што се осветлени, проветрени, да се движат повеќе надвор, да пијат повеќе течности, да зимат здрава храна, да не пијат алкохолни пијалоци и да не се преадуваат. Како да се спасиме од оваа состојба? Тука се одговорни жлездите со внатрешно лачење кои што се сместени во мозокот, а помалку се лачи одреден тип на хормон на среќа, ендорфин и серотонин, и заради тоа се настануваат тие депресивни епизоди и се поднесува помалку, значи, тој период на промена на времето. Но значи може луѓето и со чадор да излезе да прошета, да се срекне, да ги потикнеме овие хормони. Да, јас мислам дека движењето и рекреацијата кај народот, кај здравиот народ секако, значи е само плюс и полесно надминување на теговите што ги осеќаат во моментот. Советот од докторите во ваква ситуација е хронично болните граѓани сами да не ја зголемуваат терапијата со цел да им е подобро. Најголем број на јавувања има од 15 до 18 часот. Тогаш и најчесто има сообраќени незгоди. Докторите апелираат граѓаните да не се нервозни и внимателни. Македонија од петок има повеќе сончеви часови, но од попладневните часови ќе има грмежи и врнежи. Нестабилното време деновиве донесе обилни врнежи од дошт на целиот Балкан. Најголем проблем има Грција, каде што многу плажи и улици се под вода, која на некој места носеше и автомобили. На Халкидики најкритично е на средниот крак Ситонија, каде што се поплавени куќи и други објекти, соопшти противпожарната служба. Во Никитина, Ситонија, поплавени се патишта, што предизвикало проблеми во сообраќајот, а водата кон морето повлекла и повеќе возила, јави грчката агенција АНМП. Социјалните мрежи се преплавени со снимки и фотографии од катастрофата што ја погоди земјата во екот на туристичката сезона. Од македонското МНР соопштија дека досега не се пријавени настрадани македонски државјани. И на самиот крај од вестите, најава за вечерашната самовистина, вечерва со Елизавета Галевска. Бети, одлуката на ЕУ неизбежно дека ќе биде во фокусот и на вечерашното издание. Да, секако тема кој е ставот на независниот пратеник на листата на СДСМ Павле Богуевски во однос на заклучоците од Луксембуршкиот самит вчера, дали тоа пораз или победа за Македонија, кои се реформите кои што Македонија треба да ги испорача, што ќе се случува со референдумот, зошто делот шарените борци се незадоволни од резултатите на владата, протестите зимето се делот темите во вечерашната самовистина. Почитувани, бидете со нас. Така би ви благодарам. Стартувате за многу кратко веднаш по рекламниот блок. Тука, почитувани, ги завршуваме и овие вести. Ви благодарам за вниманието и ве поздравувам. Бидете со нас и во вечерното издание. 22 часот. Пријатно.